Димитар и Роза Лекови, викендов ја крунисаа петдеценицката љубов, цели 50 години заеднички живот, во кој сите турбуленции, кавги, расправи и искушенија се надминуваа со што друго, ако не со љубовта. Тај временски период, се и се што може се, и било е добро, 77-78 години сум години, и здравјето ме служи добро моментално. Па на 27. Е, и мало, и тешки моменти, и немање, и имање. Треба да биш страплив и да го издржиш, и лошото, па да дојде добро. Сегаш не е било добро. Со потесната фамилија седна на заеднички ручек. Ги резимираа годините наназад исполнети со убави, но и тажни моменти. Црно-белата комбинација на нашето секојдневие е дел од сечија судбина. Вработени бехме, не сме имали кризни моменти. Средно сме живеале со жената. И она работеше, и јас работех. И за тоа време сме биле, у фамилијата или у браку. Нормално е дека се не е идеално, нели? Викат по старите, викат дека од джак чури море да има и кавга, и тоа е нормална работа. Како надминувавте тоа? Па тоа со разговор, со, мислам, ус диалог, што викат, се надминува. Ако сака човек, тоа е нормално, дека треба така да биде. Црковниот брак за нив не бил поважен од меѓусебното разбирање и почит. Пред свештеник не застанале, но предизвикот на лошите пороци бил и нивна доблест. Венчани сте во црква? Па не сум. У тоа време некако црквата не беше популярна многу. Нормално е да се сака човек, а црквата е, како да речеме, религиозна. Верувам у Господ се, али мислам дека, ето, така е било, нема потреба, тоа е едно веќе минато е. Те доаѓали ли во искушение да ја изневерите сопругата? Па, да ти кажам право, нема. Не сум имал таквија, можда сум имал да речеме некои прилики, ама тоа сум го избегавал за тоа што тоа не носе добро. Фамилијата се растура и со тоа сметам дека сум го зачувал тај брак до сега, да речеме 50 години. Тоа не е мала такво сега. Так. Так. Бевте ли любоморна жена? Па бев. Бев како и секоја жена, која си го сакаш мажа, нема да дозволиш да оде, да чуеш дека бил со некоја или... Да. Керка, син, зет, сна, 4 внуци, здрави и прави. Тоа е најсладкиот плод од нивната љубов. Но ни помалку нема да бидат различни плодовите од нивните корени. Секој би посакал таков брак, затоа што беа скромни на еден начин. Јас никогаш пред не сум видела да се караат пред нас. Еве, имам и брат, не исколува, се беше со разбирање во нивниот брак, со толеранција, и би сакала и мојот брак така да функционира. Долговечноста на соживотот на сопружниците Лекови, чии темели сепак лежат во традицијата на овие простори, се само еден добар урнек кој треба да го забави трендот на бракоразводи, диригиран од